кој е заавре, молам да крине рака. Сончевото време ги послужи советниците да седнат на отворено во дворот на градското собрание, каде денеска одржаа една редовна и една вонредна седница. Дадоа и пример како треба сите да се одговорни во време на пандемија. Уредно беа поставени средства за дезинфекција на влезот, како и ракавици и маски, имаше и растојание меѓу столчињата од 2 метри. Градоначалникот Шилегов вели дека до денеска немале опција за електронско одржување на седниците, а било неодложно да се состане градскиот совет. Денес се случи за прв пат во историјата на нашиот град, Советот на град Скопје да носи, да има седница на отворено, а тоа е заради моредните мерки кои што постојат за зачувување на личното и јавното здравје заради пандемијата предизвикана од вирусот COVID-19. Сепак, животот го наоѓа начинот како да продолжи понатаму. Јас сум човек што сака различноста на мислењата, ето возможивме и во овие воредни околности такво нешто да постои. Од сега понатаму ќе користиме и современите електронски комуникации. На седниците беа усвоени пакет мерки за ублажување на економските последици. Градот се откажа од изградбата на Луна паркот, а средствата ќе бидат пренасочени за борбата против коронавирусот. Градот ќе се задолжи 12 милиони евра со кои ќе го одржуваат стопанството во живот. Фокусирани сме на враќањето на парите назад во стопанството преку обезбедување на повеќе средства за капитални инвестиции и одлагање на неприоритетните инвестиции, како што е Луна паркот. На тој начин, убеден сум, како град Скопје, ќе овозможиме на граѓаните кои што работат во стопанството да ги задржат своите работни места и полесно да се пребродат економските последици од справувањето со глобалната пандемија. На седницата беше одлучено комуналната такса за закуп на јавен простор да се намали од 15 на 5 денари по квадрат до крајот на годината, да се намали фирмарината за стопанските субјекти од 7 на 4000 денари, а комуналиите ќе можат да се плаќаат наместо на 12 на 18 месечни рати.